Се ближили крајот на корона агонијата. Ако кривата на заразени го задржи падот, Литово ќе се здивне од вирусот, па за десетина дена ќе се стави крај на полицискиот час, а ќе има летни журки и концерти. Министерот за здравство Винко Филипче најави полабави летни мерки. Следниот состанок на комисијата за заразни болести ќе биде пред 15 јуни, а дотогаш ќе работиме со организаторите на разни настани, концерти, тоа што се планира да се организира во текот на летните месеци, за да се донесат соодветните протоколи. Што значи дека доколку продолжат овие бројки, овие трендови, после 15 јуни може да се очекува дополнителни олеснувања на рестриктивните мерки. Тука мислам на две работи. Прво, полицискиот час, и второ, овие препораки за организација на другите настани. Во меѓувреме, за прва доза имаме само околу 10.000 антиковид вакцини Pfizer, но за 7 дена треба да пристигнат пола милион дози Sinovac, кои ќе бидат спакувани во шприцеви спремни за боцкање. Се чека и на донациите од Грција и Бугарија од 70.000 дози, ама Абер, за тоа кога ќе стигнат руските спутник, се уште нема. Сепак Филипче не гледа политика во доцнењето на набавките по протерувањето на рускиот дипломат од земјава. Јас не верувам дека тука има некаква политика. Така да, практично сме секојдневно во комуникација, ми дава информации што и како може да се очекува. Меѓутоа, мислам дека е прилично искрен во тој дел. Согласно бројот на пријавени граѓани, некаде 180.000 кај нас кои што чекаат за вакцинација, во кој што може да се дадат и дел од вакцините Pfizer и дел од AstraZeneca, тоа што се очекува овие донации кои што треба да стигнат од Грција и Бугарија и Sinovac, во следните 7 до 10 дена сликата целосно ќе се смени. Во еден момент кога ќе се исцрпат сите граѓани од списокот на пријавени, веројатно пунктовите ќе работат и отворено без закажување. Во однос на дигиталниот ковид пасош за патување кој не е пуштен во употреба, Филипче вели дека во прашање се технички работи, бидејќи идејата е сите лаборатории да можат да издаваат кодови за скенирање на PCR резултатите. И без апликацијата може да се патува со хартијана потврда за вакцини или PCR тест, а дигиталниот пасош е само дополнителна алатка што може да ги олесни работите.